Островот Крв, Грција, најбарана дестинација за Велигден. Бројките пополнети. Граѓаните нестрпливо го чекаат часот на поаѓање. Тамошната манифестација причина за големата заинтересираност и од помладите, кои во голема бројка уште изминатиот месец си ги резервираа патувањата. За оние кои таму веќе биле, сега ги избираат дестинациите Италија и Австрија. Понуди има за секаде, значи има за Крв, поради тоа што, нели, знаеме, таму има посебна манифестација, има за Крв, има за Италија, имате по бањите, одат за Банско, фамилијарно, нели, по бањите одат за Србија, Грција одат, нели, по хотелите, има Италија, има Будва, има секаде. За каде повеќе места. Особена побарувачка? Најголем број луѓето одат секогаш за Крв, нели? Поради самата манифестација, луѓето кои не се биле да ја видат таа манифестација, одат таму. Манифестацијата во Крв има доста богата програма. Особено магијата на празникот е во пресрет на неговиот дочек вечерта, кога свештениците одржуваат литургија и го навестуваат Христовото воскресение. Претходно има манифестација, значи, со оркестри од различни школи, кои движат од одредено место до одредено, но во центарот на градот Крв. Вечерта, значи, има исто оркестри, доаѓаат и, нели, свештените лица во центарот на Крв. Има таму исто како кај нас, одиме со свеќи, се кршат јајца, но спектакуларното е во 12 часот, каде има огномет во разни бои, па можеби околу 15 до 20 минути. Инаку бројките секаде се веќе пополнети, истите масовно се трошија. И покрај тоа што помладите избираат повеќе авантуристички места за продолжениот викенд за празникот Велигден, сепак делумно повозрасните избираат да заминат на релаксирачки дестинации, а во моментот тоа се бањите.